Денеска во 16:45. Звезда Гранда завршива и мора тој па будуќа звезда на Македонија. Шегерна, пикалеша неверна. Киша роси, киша роси, душко трав, а вуко си. Што си јаче в душата, што си го кинеш срцето? На Никола тетка му, фризерката, мама дек шо шатира. На тоа шефо од фурка на тато. Е, добра ме, Давид, мајко. Не слабо ми ги отвара уста, па не го чу. Како ти ги слабо отвара уста? Кино сала. Шо? Деветка. Граденар. Натак. Шо праја ногти у Валандова, Беладона? У Дудаво, Војнати? Тако млада, тако млада. Кате мори, като блесни, като злато. Ова е де сен свет. Цимерката шо ми беше од Велес? Дуге ноге за играње. Бастун. Мензус. Бастун. Не е од Звезда Гранда како мушко што она е. Марија Шерифови. Како е Пушуче! Булдожер! Тетка му на вој, тетка му на вој. Тава од фурка, овој од овде. Е, песна Смјаната, таа преисторија се ќе го богаѓам тој ден. Како да не? Срекини луѓе! Денеска, во 16:45.